Почитувани сограѓани од ромската заедница, ви го честитам Меѓународниот ден на Ромите. Нашата земја, како и целиот свет, денеска ги слават уникатната традиција и култура на Ромите, како значаен дел од светското културно наследство. Денеска го прославуваме денот на нашето знаме, химна и јазик. И сме горди на нашата култура и традиција. Заедно работиме за едноставен пристап до квалитетни социјални услуги, до широки можности за образование и за вработување, за сеопфатно учество на граѓаните од ромската заедница. За оваа интеграција обезбедивме посебни финансии од централниот буџет и од донаторите. Подобрување на инфраструктурата и заштита на животната средина се наши цели на нашата општина. Ја развиваме Шуто Оризари во модерна локална самоуправа. Работиме здружено и одлучно на реални проекти. Заедно ги рушиме стереотипите и градиме светла иднина во едно мултикултурно општество. Внимателно ги следам сите активности за спроведување на политиките за квалитетно вклучување на Ромите во сите процеси на нашето општество. Со заеднички залагања на локалната самоуправа и владата, во општина Шуто Оризари оваа година ќе се пушти во употреба новата детска градинка „Осми април“, која ќе придонесе за квалитетно предучилишно образование. Оваа година студентите од Шуто Оризари за прв пат добија читална во рамките на средното училиште „Шаип Јусуф“. Градиме нови паркови и обезбедуваме достоинствени услови за раст и развој на нашите деца и млади. И Ромите, и сите други граѓани на Северна Македонија, сите мораме да бидеме активни и одговорни во придонесот кон создавањето еднакво праведно општество и држава која вложува во своите луѓе, држава која е дел од глобалниот демократски свет. Општина Шуто Оризари продолжува понатаму заедно со вас во обезбедување достоинствен живот за сите. Уште еднаш, најсрдечни честитки за убавиот празник, Меѓународниот ден на Ромите. Bahtalo 8 April, Dive Romengoro, tari sasti lumja.